Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Неделава што престои се нарекува страдална седмица, затоа што оваа недела, овие денови, ќе ги прославиме најзначајните моменти од животот на Господа Исуса Христа, неговата смрт и воскресението. Обичај е по повод празникот Великден или Воскресение Христово, кај христијаните да се вапцуваат црвени јајца. Сушност, уште од многу одамна, беше обичај кај луѓето да оставаат јајца на гробовите од нивните близки. Верувајќи дека како што пилето се раѓа во живот од лушпата на јајцето, така и нивните починати близки и роднини ќе се родат повторно од нивните умрени тела. Јајцето беше символ на нивното верување во идниот живот. Христијанството ја позајми оваа прекрасна идеја и ја употреби како символ на воскресението Христово. За нас христијаните, великденското јајце го представува запечатениот гроб во кој телото Христово беше погребано после распнувањето. Постои легенда дека овој великденски обичај потекнува од Марија Магдалена, која после вознесението Христово отиде ке римскиот император и давајќи му црвено јајце го поздрави со зборовите: Христос воскресе! Потоа почна да му зборува за Евангелието Христово, употребувајќи го јајцето како пример. Во почетокот во употреба беше само црвената боја. Таа символизира светата крв Христова, која беше пролеана за нашето спасение. Подоцна и другите бои почнаа да се употребуваат. По завршувањето на светата великденска литургија, во сите православни цркви, вапцаните јајца се благословуваат, а потоа им се делат на верниците. Со тоа секој верник лично го прима символот на Христовото воскресение. Потоа верниците меѓусебо се поздравуваат со кршење јајца. Кога тоа го прават на оној чие јајце ќе се скрши, тоа го символизира отварањето на запечатениот гроб, вели: Христос воскресе, а другиот одговара: на вистина воскресе. Јадењето на јајцата за Великден го символизира прекинувањето на долгиот период на постот и празниците во Светата седмица, кога јајцата беа забранети за употреба во секојдневната исхрана. Овој обичај не дозволува ниту едно великденско јајце да остане нескршено, со тоа што ја искажуваме нашата вера во тоа дека Христос навистина воскресна од мртвите. Со смртта смртта ја победи, а на тие во гробовите живот им даде. Секое православно семејство треба да вапцува јајца за Великден. Најпрво тие треба да се сварат, а потоа да се вапцаат и да се додаваат, да се даваат на роднините и пријателите, кршејќи се меѓусебно, секогаш се подсетуваме на овој прекрасен чин во кој лежи основата на нашата вера и вистината на нашето христијанско верување, воскресението на нашиот Господ Исус Христос и Спасител. За многу години, на помош нека ни се празниците. Амин.